чувството да си биде одново и одново на сцената на МАК 10? Секогаш како прво. Вистина е така. Само нормално дека искуството си го прави своето, да бидеш поопуштен на сцена, да се потсетиш себе си дека музиката е уживање. Ако ти уживаш, публиката ќе ужива со тебе. Ако си ти малце несигурен, оние примаат таа енергија. Која песна ти влезе во уво од другите артисти? Па имаше неколку песни кои што навистина имаат некоја специфика во мелодијата, во текстот, во рефренот, во целата таа структура на песна, форма и слично. Но би било глупо да одвојам некој. Освен пеењето, што е она што ви исполнува и ве прави среќни? Па тоа што креирам музика, тоа што правам музика за други, за себе, што снимам, продуцирам. Мислам дека музиката е една најубава игра, нешто што можеш да кореспондираш со твоите емоции во одреден момент. Среќа, тага, веселба, секоја емоција можеш да преточиш во песна и да се чувствуваш убаво после тоа. Кое е мотото кое ве води низ животот? Да, има многу. Не веруј никому, веруј само себе си. Како ќе ја искористите наградата доколку победите? Па не сум размислувал на тоа, навистина. Но сигурно има начин, има многу начини. Можеби некое патување? Морам да се признам на себе си дека ми треба одмор таков, негде кај што ќе можам да го пуштам мозокот на пасење, што се вика, бидејќи цело време овие неколку месеци наназад беа многу стресни со работа, цајтнот, брзање, датуми и слично, да се стигне. И мислам дека сега барем една недела можам да си одвојам за себе. Што ќе му речеш на Роберт од 17 години и на Роберт од 67 години? Е, Роберт, Роберт, што дете беше, што човек стана.